во кои ви одзимале, на Кина и одзимаа делови од територија, основи, така, така натаму, сите документи, подпишани, под присила, од било кого, да се ставаат на преиспитување овај, во институции, за да не важат и ретроактивно, значи, да се исправат гафовите што се направени. Зошто јас сега би, би брзала? Каде брзам? Што, ке добијам економска помош? Не добиваме. Еве ги, членки на Европска Унија, Бугарија, Романија, Унгарија, што ја знам, Естонија, Летонија, Латвија, не добиваат. Тигровите економски кои станаа мачиња. Не добиваат. Не добиваат. Ни старите членки еве не добиваат. Нема пари. И овие што се навлегување Хрватска исто така заглавени. Не може да добијат. Значи, ако зборуваме инвестиции ќе влезат, не влагаат сега во особено во овој период кога предстои редефинирање и на финансискиот, значи глобалниот финансиски систем. Добро. Кој ќе дава? Значи, ако тоа ми е овај изговорот за да влезам, молам. Второ што ме интересира. Велат Македонија безбедносно прашање. Наеднаш пак станавме безбедносно, значи одеднаш. Ние сме во Советот за безбедност како безбедносна тема. Но се, тоа се абстрахираше, се тврдеше дека е ова само еден обичен билатерален спор. Сега нас ни се закануваат со дестабилизација Македонија да се дестабилизира, а со тоа и регионот. Тоа ќе биде да видиме како ќе играат. Според мене, мислам дека македонското државно раководство треба темата за идентитетот да ја држи во фокусот. Во тој контекст го разбирам и ова противење да се постават хомосексуалците стрикно во законот за дискриминација. Се уште мислам дека Груевски е доста прагматичен, се покажал дека е прагматичен политичар и дека не гледам друга причина зошто го изоставил зборот хомосексуалци, кога знаеш дека ако кај нас нели директива која ќе дојде, писмото на Тито која ќе стигне, мораш да го прочиташ и да се согласиш, иначе ти лета глава. Значи мислам дека намерно го нема стајано зборот хомосексуалци, за да може во европските тела да го постави е ова прашање на почетокот. Секо и хомосексуалците имаат повеќе права него македонец за само идентификација јавна сексуална него мојот народ, отколку мојот народ на кој му оспорувате право да се идентификува како македонски. Овој може да се идентификува како хомосексуалец, јас не можам како македонец. И мајмунот може мајмун да се идентификува. Македонецот не смее да постои. Морало додавка да му ставиш. Да се преправи за да влезе во Европска Унија. За да добие права како човек. А веќе си му ги одзел при влезот, при дебатата за влез, си му ги одзел, односно го уценуваш. Нема почеток на преговори, нема датум за преговори, нема, не знам каде, не ве примаме, а? Ако не си смениш име. Чекай. Значи, ја треба да станам помал, да се деградирам како човек, за да влезам во заедница која ги признава правата на сите луѓе, какви и да се. Значи, фрапантна ситуација имаме. Денеска не е можда поврзано вака директно со идентитетот, мада многу ми одат на, нерви политичките елити албански во Македонија, кои играат страотно, безчесно. Некои од нив веќе се декларираа како фашистички, никулци на фашистички партии, како оваа на Имер Селмани, со оживување на, балистичките јунаци. Значи, они им замераат на своите партнери во власт дека се ригидни во поглед на употребата на зборот хомосексуалци, бидејќи директивата на Брисел била таа без испитување и без промислување треба да се прифати. Јас искрено да ви кажам, не знам кога ќе ја сретнам, веројатно ќе ја прашам
Ермира Мехмети. Тоа беше незин став денес. Незин став, ама сите тоа го повторат. Демек плюс, не каже од Европа, не треба да се пише. Да, и Флора Кадрио ќе ја прашам. Добро. Дали, ако стигне, а ќе стигне, многу брзо, со оглед на трендовите во Европа, дали, ако стигне директива од Брисел, дека во христијанска Европа се забранува носење на марами шами за жени, шами, пошто е како што е во Франција. Трендот веќе си тргна. Дали ќе без расправа, без поговор во македонски парламент ќе ја почитуваат, ќе ја прифатат во закон? Или трендот од Швајцарија да, за неградење џами? Не, прво христијанска Европа каде што утре ќе рече не може, еве квота ќе постави, не може поише исламски емигранти од 10.000 да речеме по земја. И дали тоа ќе го прифатат дали, без поговор, да, директива, како што прифаќаат директива. Или кога ќе им дојдат овие, како се вика, закони во преговорите, курбан не може да се коле дома, туку во фабрика. Како ќе го тој член да речеме во европски закон, по европска директива, како ќе го спроведе во, како се вика тоа, Желино, во некое Глумово и така. Каде што е дел, составен дел од идентитетната матрица на одредено население. Во Македонија секогаш имало толеранција за такви работи. Различно сме живееле, различни култури, различни идентитети. Како ќе го побири тоа, бидејќи сака да влезе таму? Кој ќе изредеш и прашаш? Ние ќе правиме се една пауза да влеземе со вториот дел, кој ми исто е така интересен. Драги гледателки, почитувани гледачи, сите што сте со оваа емисија вечерва, со мене и со мојата драга гостинка Мирка Велиновска. Значи, сега имаме уште до 7-8 минути додека да почнат вестите кои ќе ги гледате. Значи, во овој првиот дел во емисијата, после има и втор дел во емисијата. Овој дел ќе го завршиме со уште, ќе го завршам со уште едно прашање, со тоа што да ве напоменам дека во вториот дел во емисијата, веднаш по вестите, ќе разговараме на две теми. А тоа е политичката битка во Македонија, меѓу двете, преце меѓу двете водечки партии, значи водечката партија на власт, ВМРО да помене и она во опозиција, СДСМ. И последниот сегмент од емисијата ќе е малку геополитиката светска, односно она што од Балканот поведува, па да го видиме целата улога на ЕУ, НАТО и БРИК и така натаму и така натаму. Значи сега да не должам многу. Мирка, како до крајот на година го гледаш проблемот, односно како ќе се движи делов ова со проблема што Грци да го имат со нашето име? Па сега видов, значи сега гледам дека битката ќе се пренасочи повторно дома. Дома, да. Не грците, туку еве, значи албанските политички елити го проблематизираат и овај ја проблематизираат употребата на придавката македонски, го оспоруваат името македонско председателство со Советот на Европа. Значи, ќе се изостри, бидејќи албанците не можат веќе да кријат. Мислам, кога зборам за албанците, правам дистинкција не обичниот албанец. Туку политичките елити. Туку политичките елити, кои има сосема друга агенда. Името Македонија, они не се наоѓаат во името Македонија. Тие се заговорници на така да наречам на европското искуство во бинационални или повеќе национални заедници како Швајцарија и